Добар ден на сите. Да ги поздравам прво организаторите Цивил за овој настан што го организира. Мислам дека е прв настан ваков оваа година во односно одржувањето на локалните избори. Агенцијата за аудиовизуелни медиумски услуги игра една значајна улога во процесот на спроведување на изборите. Јас се зборувам во делот на медиумското представување за време на локалните избори. Агенцијата започна со мониторинг од 7 август, ден по распишувањето на локалните избори. Иако ланските избори се релативно близу и се сеќаваме сите на кампањата која што се водеше лани во двата изборни циклуси, оние во април избори што не се одржаа, изборите во декември кои што се одржаа. Јас само накратко ќе ги прочитам клучните наоди во однос на медиумското покривање на минатогодишните избори. Прво за изборите што не се одржаа во јуни месец, а кампањата почна во април месец. Значи, кај 5 телевизиски сервиси, Алфа, Канал 5, Канал 5 Плюс, Нова и Сител, не ги почитуваа стандардите за професионално известување за време на изборната кампања, а кај Алфа, Канал 5, Канал 5 Плюс и Сител се забележуваа елементи на координирана уредувачка политика, односно беа прикажувани прилози кои што беше очигледно дека се координирани од еден центар. Слична, може би малку подобрена, беше состојбата на изборите што се одржаа во декември 2016 година. Ќе наведам само два примера од изборите во 2016 година, во самата изборна кампања, двата последни 10-дневни извештаи. Во периодот од 21 ноември до 30 ноември, како најдрастичен пример, ќе го земам примерот на телевизија Нова, која што во вестите во тие 10 дена за коалицијата на ВМРО-ДПМН е одвоила 72,5% од времето, а за коалицијата на СДСМ 23%. Ситуацијата е подобрена кај поголем дел од медиумите, меѓутоа се уште се чувствуваше дека одреден дел на медиуми не прават разлика во известување активностите на државата и активностите на политичките партии. Во последниот 10-дневен период од кампањата минатата година во декември, ќе го наведам примерот на Сител, кој што е многу сличен со овој на телевизија Нова. Во последниот 10-дневен период, 73,44% од информативната програма било отстапено на коалицијата на ВМРО-ДПМН, а на коалицијата на СДСМ само 22%. Значајно е тоа што ги наведувам тука телевизиите кои што не ги почитувале професионалните новинарски стандарди, не известувале балансирано за сите активности на политичките партии кои што биле учесници на изборите, бидејќи кога собереме уделот на гледаноста на овие телевизии, тоа представува скоро 90%, значи влијанието на овие медиуми во тој момент било огромно врз донесувањето на одлуката на гласачите за кого да гласаат на изборите. Оваа година со распишување на изборите, состојбата е драстично подобрена и се надевам дека така ќе остане во периодот на кампањата. Значи, во агенцијата до денес издаде 4 10-дневни извештаи, значи пред почетокот на кампањата, и во овој период се гледа дека најголемиот дел од медиумите, односно скоро сите медиуми, ги почитуваат професионалните новинарски стандарди, известуваат за активностите на сите политички партии, пренесуваат во јавноста, односно до гледачите, ставови на различни групи од општеството, а се забележува само кај два медиуми, телевизија Алфа и телевизија Нова, дека го прекршуваат началото на објективно и непристрасно прикажување на настаните, со еднаков третман на различни гледишта и мислења и овозможување публиката слободно да оформи мислења за одделни настани и прашања. И Радио Слободна Македонија, кое што, иако во овој цел изменат период, на ниво од 10 дена,
нема повеќе од 2 часа информативна програма. 2 часа информативна програма е минимум кој што е методолошки потребен за да се направи анализа, но очигледно е дека и во тие нешто помалку од 2 часа информативна програма, ова радио известува за активностите само на една политичка партија. Разликата меѓу изборите лани и сега, која споредиме уделот на гледаноста на овие три медиуми, кои што, односно слушаноста на овие медиуми кои што ги напомнав, е минорен, незначителен, или ако зборуваме, пример, за Радио Слободна Македонија, која што има слушаност помалку од 1%, станува за медиум кој што е нерелевантен. Значи, споредбата во однос на изборите што се одржува минатата година и овие што се одржуваат сега е дека кај најголемиот број на медиуми, да не речам кај сите медиуми, начинот на известување е многу подобрен, известуваат избалансирано и даваме подршка до сите медиуми така да продолжат и во овие 20 дена, без оглед дали ќе имаат притисоци од политичките партии. Како проблем кој што се јавува, кај нас како агенција во делот на медиумското известување, меѓутоа, тоа е проблем и на целото општество, кое што ние неколку пати досега го известивме Министерството за правда последниве 2,5 години, меѓутоа нема реакција од страна на Министерството за правда од различните министри кои што беа во овој период, е дека независните кандидати согласно изборниот закон немаат можност за платено политичко рекламирање и се ставени во неравноправна положба. А имаме големи градови, како да речеме, јас не ги знам, не ги имам прочитано сите изборни листи, меѓутоа видов дека има во Охрид, во Битола, сигурно има и во други градови, независни советнички листи, исто така и кандидати за градоначалници, кои што ќе немаат можност да се представат со платено политичко рекламирање и ќе бидат во подредена полога во однос на другите кандидати, а може би кога би имале еднаков третман, еднакви можности, може би биле и победници на изборите во тие општини каде што се кандидираат. А исто така би сакал да укажам дека во овој изминат период и додека трае кампањата, меѓутоа кога е формирана новата влада, не треба да се дозволи медиумите да станат повторна алатка на владеачките партии за исполнување на нивните цели. Улогата на медиумите во општеството е една, улогата на политичките партии е сосема друга. Мисијата на медиумите е да информираат, да се однесуваат критички кон власта, додека улогата на политичките партии да се борат да освојат што поголем број гласови, односно да освојат власта, дали станува збор за локално или централно ниво. Јас ќе наведам само два примера последниве еден месец, каде што има обиди за пропаганда. Меѓутоа, мора да се нагласи дека, барем јас имам таков впечаток, дека одредени медиуми сами се нудат, може би не, нормално дека власта сака да влијае врз гласачите, меѓутоа, си има впечаток дека одредени медиуми самите се нудат да бидат извршители на оно што сака да го постигне власта. Ќе цитирам само два наслови или два настана, тоа беше наслов во еден дневен вестник, триумфална посета на премиерот Заев во Израел. Меѓународна посета може би била успешна, меѓутоа не може да се дојде до заклучок зошто е таа триумфална. По меѓувреме имал посети и на други држави, меѓутоа не станува збор за никаква триумфална посета, бидејќи немало никакви ни триумфални резултати, или како што беше последниот настан кој што одреден дел на медиуми го пренесоа средба или ракување со председателот на Соединетите Американски држави. Што покажува тоа дека не смее да се дозволи ваквите обиди никулци за воспоставување на или обиди за ширење на пропаганда не смеа се дозволи да бидат инсталирани, бидејќи ако овие никулци фатат корени, потоа е многу тешко да бидат отстранети. Затоа треба медиумите да се држат сврсто до својата мисија, да известуваат објективно за различни настани во општеството, да известуваат критички за однесувањето на власта и за однесувањето на партиите и да ги остават политичките партии да ја водат политичката битка помеѓу себе. Благодарам.